Благодарам, заменик председателя. Почитувана македонска јавност, почитувани медиуми и колеги. Денешното право за поставување пратенички прашања ќе го искористам за да поставам 3 пратенички прашања, од кои 2 се до министерот за економија Крешник Бектеши и едно до министерката за транспорт и врски Јована Тренчовска. И за труд и социјала се извинувам. Трите прашања се однесуваат на измените на Законот за трговија, кој бомбастично беше најавуван пред 1 година, се донесе избрзано и непресметано, започна да се применува од 1 јануари оваа година, за после нецели месеци да мора да доживее драстични измени. Тоа што денес менуваме закон, кој е донесен вчера, многу јасно го потврдува фактот како оваа влада ги носи законите. Јавните расправи се одржуваат само како алиби за замајување на јавноста, а од консултации со јавноста гледаме дека се консултира само онаа јавност која е блиска до власта или од која власта има интерес. Во контекст на моето прво пратеничко прашање, за јавноста ќе појаснам дека со новото законско решение се вели: со предлог измените им се дава можност на продавниците во туристичките места, на слободните царински продавници лоцирани на меѓународните аеродроми, после царинските контролни точки, како и цветните пазари да работат во недела и на празници. И овде сакам да ве прашам, министре, дали се сеќавате на мојот говор при носењето на првичното законско решение за недела неработен ден, преполно со учоци, како ви кажав. Еве ќе ве подсетам, а можете да си проверите и од стенограмите како кажав. Вака реков, значи. Точно е, вработените ќе бидат платени за работа во недела, ама сепак ќе работат. Дури и тие што не сакаат. Дали сум била во право, министре, и дали сум во право кога велам дека ова приоритетно ветување од вашата програма денес слободно можеме да го насловиме со неговото вистинско име лажна надеж? Сигурна сум дека ви е јасно. Затоа, иако по медиумите најавувавте дека Министерството ќе поднесе закон за измена и дополнување на Законот за трговија, сепак тоа не го стори Министерството за економија, туку се затскривте зад пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз која што го поднесе предлогот. Да не навлегувам во тоа кој и кога ја поттикна пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз да бара вакви измени. Јавноста си знае, а нас целта ни е една: бенефит за граѓаните, помош и поддршка на туристичкиот и економскиот развој. Каде ви беше умот кога го носевте законот? Кого консултиравте и со кого се договаравте? Јас не знам, но знам дека и после новово решение ќе имаме тешкоти и тешки маки во примената на законот, затоа што апсолутно ништо не ви е дефинирано и прецизирано, а камоли однапред пресметано. Затоа ви реагираат сите здруженија, асоциации и организации. Дали ги консултиравте сите што денес реагираат дека не е во ред законот? Не, министре, вие сте донесле одлука од ракав. Не можевте и не смеевте одлуката да ја донесете без да пресметате колку тоа негативно ќе се одрази на функционирањето на туристичките места. Не можевте и не смеевте законот да го базирате врз основа на остварениот приход на најголемите маркети без да си пресметате колку ситни трговци ќе ни пропаднат во државата. Затоа се случи овој крах. Затоа 4000 компании ставија клуч на врата само во првите 3 месеци од годинава. Ќе се навратам повторно на прецизните анализи со кои се фалите, а јас одговорно тврдам дека и понатаму ќе ви прават хаос во практичната примена на новово законско решение. Во новиот закон се вели: трговија на мало може да се врши продавници, киосци и штандови во туристичките места утврдени со Законот за туристичка дејност. Што вели Законот за туристичка дејност? Министре, вака вели: туристичко место представува подрачје или дестинација, кое како организациона и функционална туристичка целина располага со природни, културни, историски и други знаменитости од значење за туризмот, комунална, сообраќајна и туристичка инфраструктура, како и објекти и други содржини за сместување и престој на туристите. Што значи ова? Ова значи
дека туристичко место е буквално секое делче на територијата на нашава најубава Македонија, затоа што Бог не ни дал кабожна власт, но ни дал природни, културни, историски и други знаменитости насекаде и сите тие знаменитости спаѓаат во туристичко место. Од тука, моето конкретно прво прашање до вас, министре, е кои се туристичките места во Македонија? Имате ли регистар на туристички места, листа на туристички зони, во кои јасно и прецизно се знае кое место е туристичко? Ако немате, а знам дека немате, ви направи таков хаос што ниту инспекторите ќе знаат како да постапуваат, ниту граѓаните ќе знаат кој и каде смее да работи, а кој не смее да работи. На крајот, приказната со неделен работен ден ќе заврши плати си, работи си. Какво право на семеен живот? Каков баланс меѓу приватниот и семејниот живот? Какви 92% од граѓаните слободни во недела? Какви мотивирани вработени? Ете, ова ќе ви се случи, запомнете го денов. Понатаму, знаеме дека Охрид и Струга се туристички места. Туристичко место е и Скопје, Гевгелија, Радовиш, Виница, Ресен, Дојран, Маврово, Попова, Шапка. Или, како што кажав претходно, сите места во нашава Македонија се туристички. Дали, министре, со законов ќе значи дека недела ќе може да се работи и во Драчево, например? Дали во недела ќе може да се работи и во Горно Лакочереј, например, во цел Охрид и Скопје? Само во чаршиите ќе може да се работи? Или, како ќе го регулирате ова? Јас ќе ви кажам пак, плати си, работи си, пак ќе ви повторам, вработените ќе бидат платени за работа во недела, ама сепак ќе работат, дури и тие што не сакаат. Нека си стои и ова во стенограмите. Второто прашање, министре, бидејќи со првичното бомбастично најавувавте 92% од граѓаните ќе одмараат во недела, ние дали и овој пат направивте пресметка и врз основа на ново законско решение колку проценти од граѓаните ќе бидат слободни во недела? Им се извинивте ли при прошетката низ Охрид и Струга изминатиот викенд на граѓаните? Требаше да им се извините. Најмногу затоа што на вработените им дадовте лажна надеж дека е возможно да не работат и да бидат слободни во недела, дури и во туристички места како што се Охрид и Струга. Третото прашање, наменето за министерката за транспорт и врски Тренчевска, за труд и социјална политика. Можеше да се очекува да поддржи предлог со кој 2% од вкупниот приход остварен во претходната година, наместо да бидат наменети за инвестирање во детски градинки, да се наменат за некаков си фонд за развој и човечки капитал. Нели, министерке, децата е најважниот човечки капитал? Нели, министерке, детските градинки се најмногу заслужни и најпотребни кога станува збор за балансот меѓу личниот и професионалниот живот на нивните родители? Дури на Комисијата за економија слушнав дека доволно се инвестирало во градинки да се крсти човек. Листите со чекање во сите градинки, низ сите општини во државава преполни. Родителите стратегии прават и не знаат како да се снаоѓаат со дечињата и при тоа да не одат на работа затоа што животниот стандард ни е нула, ама детски градинки имало доволно. Како пресметавте и како сте согледали дека е потребно парите да се пренаменат за фондот за развој и човечки капитал? Кој е тој фонд? Постои ли воопшто тој фонд? Од тука, моето конкретно прашање е колку точно пари од досегашната 5-месечна примена на законското решение издвоивте и колку пари инвестирани во детски градинки?